Počitovani braki i sestri Македонци и Македонки, драги пријатели и гости. На големиот денешен ден, денот на Свети Јован Златоуст, се собравме во градот Херој Прилеп, древната македонска Пелагонија, да го споменеме ликот и делото на великиот македонски учител, таткото на сите науки, учителот на Александар Тете Македонски, умниот најучениот македонецот Аристотел. Вечна му слава на големиот македонски филозоф Аристотел и на сите македонски филозофи, уметници и научници кои се вградија во темелите на Македонија. Вечна му слава на Аристотел, чие име и дело не собра денес овде во древниот Прилеп. Воскреснувајќи ги сите умрени, убиени и упокоени, знаени и незнаени за Македонија, од најстарата до најновата историја на Македонија и македонците. Сите тие лебдат над нас, ги нема физички денес и сега меѓу нас, меѓутоа длабоко сум убеден дека сите не куражат да си подадеме рака и како матица да ги прегрнеме сите околу нас, затоа што се трот и пород се од Македонија, макар што тоа околу нас денес се вика Албанија, Србија, Бугарија и Грција, поради туги интереси на овие простори за собствени сфери на влијање. И така помирени и обединети, макар што има тука и тамо со носталгија кон старите врховни централи и во Белград, и во Софија, и во Атина, и во Тирана, да порачаме, Македонија е држава и ништо нема да биде исто утре како што било вчера, да порачаме секому да не се поигрува со името на македонската држава, со името на Македонската православна црква и светители, да не се поигрува со македонските символи и свети, лавот и сонцето. Никогаш, никаде и од било што чете се, секогаш и насекаде бидете горди македонци, затоа што Македонија е библиска земја и со апостолско приемство. Почитувани браки и сестри македонци и македонки, драги пријатели и гости, редно е историјата на Македонија да ја пишуваат македонци на македонски јазик, за да ја сватиме таква каква што била, и затоа што народ без минато нема своја иднина. Вечноста на Македонија ќе ја потврдуваме се повеќе, отфрлајќи ги стереотипите и сервилитетот на некои квази научни кругови, па и тука во Македонија од позиција на власт, историјата да не се редефинира. Македонија од распаѓањето на поранешна СФРЈ дефинитивно ја преиспитува собствената историја, пишувајќи ја на јазик, затоа што со 16 зрачното златно-жолто сонце на црвена основа од 1991 година ја поврати својата изгубена античка историја на Македонија. Затоа повеќе не веруваме во дройзеновиот хелинизам, затоа што основата на сите балкански демоси како современи политички нации, независно од разликите во читањето на историјата, од аспект на современата геополитика и независно од разликите меѓу современите литературни јазици, како производ на современите политички нации, е Македонија врз која никој не може да полага ексклузивитет. И затоа велиме, името, културата и историјата на Македонија и македонците не се ексклузивно право, удел од културно-историскиот идентитет на сите балкански демоси како современи политички нации. Тогаш сосема е нормален и заклучокот дека на Аристотел не му биле учители ниту Сократ, ниту Платон, туку Демокрит македонецот, а знаеки дека по смртта на Александар Трети Македонски во 323 година пред нашата ера, Аристотел бил прогонет од Атинската академија како раководител на Окупаторска академија, сосема јасен е доказот дека Аристотел не бил грк, ниту грчки ученик и воспитаник. Сите сме делови на една иста целина, сите припаѓаме на една иста империја, длабоко во себе носиме ген на империјално наследство на македонска цивилизација и затоа бидете горди македонци. Бог да ја благослови Македонија и македонците.